Վագր, արջեր, ջայլամներ։ Ова не е зоолошка градина, туку место на криминал. Ова видео беше снимено од Ерменската национална безбедносна служба во комплексот на еден поранешен генерал, уапсен за проневера и нелегално поседување оружје. Видеото покажува обемен арсенал во подрумот и стара колекција на автомобили. Соопштено е исто така дека се најдени пакети наменети за ерменски војници вклучени во судирите со азербејџанските сили во 2016 година. Հանրապետության տասնյակ մանկապարտեզներից, դպրոցներից, համայնքներից զինվորներին ուղարկված սնունդը՝ խտացրած կաթ, մակարոնեղեն, տոմատի մածուկ, պահածոյացված միս և բանջարեղեն, անգամ հիգիենայի պարագաներ, զուգարանի թուղթ, նույնպես պահեստավորված էին հանգստյան գոտու պահեստներում։ Ова локално училиште беше едно од многуте што испратија пакети. Наставниците и децата изразија шок откако видеото беше прикажано на националната телевизија. Վիդեոներից մեկը նայեցի և տեսա, որ այնտեղ իմ նամակն էր։ Այնտեղ ես տեսա նաև իմ դասարանցիների նամակները։ Հասկացա, որ այդ նամակները չեն հասել իրենց նշանակետին և շատ հուսահատվեցի։ Ова е обвинетиот поранешен генерал. Манвел Григоријан е истакнат ветеран од конфликтот во Нагорно Карабах меѓу Ерменија и Азербејџан во раните 90-ти години. Тој некогаш беше заменик министер за одбрана и пратеник во парламентот од Републиканската партија. Партијата ја загуби контролата над власта во минатиот месец по неколкунеделните масовни улични протести. Лидерот на овие протести, Никол Пашинијан, сега е премиер на Ерменија. Կոռուպցիայի հետ որևէ կոմպրոմիս չի լինելու։ Մենք հայտարարել ենք, որ Հայաստանի Հանրապետությունից կոռուպցիան արմատախիլ է արվելու և որևէ մեկը չկասկածի, որ մենք այս նպատակին հասնելու ենք ամենավճռական և ամենաարդյունավետ քայլերով։ Ерменскиот парламент веќе гласаше да му биде одземен пратеничкиот имунитет на Григоријан. Пратениците на Републиканската партија се согласуваат, а нивниот лидер Вахрам Багдасаријан изјави: Հանրապետական խմբակցությունը պետք է չխոչընդոտի նախաքննությանը և ոչ, և քրեական գործի համար պետք է համաձայնություն տա և անձեռնամխելիությունից զերծ։ Ова видео е драматично за гледање. Григоријан инсистира дека е невин, но многу партиски колеги се дистанцира од него откако беа објавени овие снимки. Овие снимки се чини дека се моќно оружје во кампањата на новата влада против корупцијата во Ерменија.